many sleepless nights, not mentioning the fights. I'm sorry to say, lady, I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking away. Oh, I'll find a better day. I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking away. Oh, I'll find a better day. Е, иначе да додадам дека да, уште едно само нешто што не е, што е надвор од стајлинзите и од фешн темата. Морам да додадам дека секој од вас кога објаснуваше за себе и за својот лајв, кажа дека сака да е подобар во следниот и дека не е скроз задоволен. Јас сметам дека е тоа скроз океј, затоа што кога некој е задоволен со себе во моментот, он никогаш не може да оди напред и никогаш не може да истражи нови и нови нешта или да проба нешто ново. Се додека во моментот кога ќе станеш со себе задоволен, сметам дека тогаш веќе е проблем и ти нема да се отвори погледот, нема да експериментираш и да пробуваш нови нешта и сметам дека тогаш е проблем. А се додека сметаме дека можеме подобро, тогаш и ќе иде на подобро и на подобро и публиката никогаш нема да биде досадена од вас, туку ќе знае дека со нешто ново ќе ги израдувате. Музичарите ние тоа го нарекуваме и ова има таква душа. Џезарска душа, народна душа, R&B душа и така натаму. Секој, баш сите сме уникатни, баш сите сме сите посебни и баш поради тоа не може секој да се трансформира туку така. Да, може да ги пее песните, меѓутоа сепак од тука внатре тебе ти пишува, не знам, мене ми пишува R&B, soul, госпел, на некој му пишува рок, на некој му пишува. Тоа ти е едноставно дарено од Бог. На некој не му и тоа не можеш да го смениш. Ти си природен, ја те знаеме пред тоа дека си природен вака. Да. Ти не глумиш ништо. Има луѓе кои глумат лудило пред камерата, тука ги знаеме кои се. Е, јас знам кои се. Нека глумат и понатака, ама целта на крајот на шоуто ќе видиме кој ќе биде победник. Брат, ја не можам да се правам фин, кога ја не сум фин, јас сум незгоден. Знаеш, незгоден сум, ја и приватно сум незгоден. Победа, само тоа да кажам. Ја не типувам, ја типувам на успех, а не на победа. Мене победата не ми го носи успехот. Знаеш, има една фора. Ја учам на филозофски факултет, има една фора, се вика, дали кога ќе се донесе власта, па слушај ме сега, не тампони да ставиш, ќе се направиш будал. Ја ти ми збориш, ја те слушам. Вика, дали власта, кога ќе се избере за власт, ја добива автоматски моќта? Моќта ја добива. Дали власта кога ќе ја добие моќта, го добива угледот? Не. Значи, овде може и да победиш и што било ти, никад може да не бидеш успешен. Значи, не е форава да победиш. Форава е ти да се покажеш у најдобро светло утре кога ќе излезеш, да имаш тези, да имаш настапи, да имаш. Можам да опстанам, зошто? Оти сум поткован добро и ќе си плаќам и песни и се. А што имаш замерка? Ние сите сме овде различни и логично е да постојат вакви глупости. Ја прв ден кога влегов, ја бев вулгарен, ја бев, се зборев ова, она, се да не правам пип, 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 пип. Дојде моментов кога Марио после 7 дена заќута, а сите се зборат и ова, и она, и сите си вулгарни и провокативни и така натаму. Освен Игор, Игоре. Е, сега ја тој момент ќе го направам. Горе, колку ме знаеш ти, толку те знам и јас од претходно. Јас знам каков си, ја нема потреба мене да ми се докажуваш. Проблемов е што да станува у ваква ситуација до тој степен да се дојде да се некој со некого расправи. Тоа е нормално. Ти дома кога ќе си. И ќе ти дојде кој било. Можам ли јас да дојдам да ти кажам тебе ако ти со не знам кој е таму нешто си кажа? Кој сум ја да знам да ти кажам тебе зошто така зборуваш таму? И зошто така зборуваш за мене? Ама никој не си, али имаш право да ми го кажеш тоа. Немам право. Имаш. Немам. Зашто немаш? Зашто таа Ја дома имам право да го кажам што било и на мајка ми, на татко ми, на сестра ми. Значи, нека не те потресуваат такви глупости. Значи, ти сам си дозволуваш тука да се нервираш. Не се Сам си нервирам, зашто дозволуваш. мислиш дека се нервирам? Се нервираш зашто Не се познава нервирам, тоа. грешка си. Добро, ајде, не се нервираш. Толку сум ладен, само знам. Еве, јас се изнервирав затоа што вие направивте драма од една глупа ситуација. Некој се зезал и се направи драма, ја доаѓам од надвор, не знам што се дешава, влагам, сите се дерат, се смеат, едно друго, а ти се нервираш, Александра се нервира, сите по ред се нервира. И на крај јас се нервирав. Да, ме, Александра се нервира исто како и ти, на неа не е сеедно. Колку те тебе гледаат и неа ја гледаат. Ама од едно беше да А згоре на све она има и дечко надвор. Ништо. Александрија и Александра нема ништо, ниту Ама, ти нема. аба, ја не сум чора, знам дали имате или немате. Сите знаеме дека вие ништо Се немате. Зафркаваме така да Се зафркаваме и ние. Ама више нема да биде интересно, интересно завршува. Не, не, утре ќе ги Нема се зафркав, сакам да кажам. Не се зафркаваме. Не се зафркаваме. Си стојам на страна, работата ми е тука да учам, да се надоградам со пеење и така натака. Won't let me go. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа. Да ми дојдеш на романтика. Е, оваа песна е многу јака за онака емоција да изнесеш. Да чуем како беше песнава, заборав. Аха. Аха, да. А, е, гледаш, не е истиот тоналитет. И сама во постела. А, тука високото. Да. И сама во постела. Перница си гушнала, само знам, некогаш и негде ќе те сретнам пак. Ај. Значи, јас мислам за Чаирска романтика гласам. Нека проба уште она која вчера не ми било никогаш. Уште таа. Ама таа е у друг тоналитет, сега не можам да транспонирам. Чаирска романтика гласам, ајде. Готово. И рефренот? Just gonna stand there and watch me burn, but that's all right, because Е, ама сега држи се у тоналитетот. Не еднаш повисоко, еднаш пониско. Мислам дека ова не ти одговара. Да? Да. Пошто, не знам. Е, па... Е, па не знам, ајде, еве, ако почни го рефренот, ајде, од кај мислиш од Just gonna stand there and watch me burn, but that's all right. Е, ова го пееш фалш, значи, на, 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 that's all right, на, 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 тоа ти зборам. Значи, мораш да останеш во тоналитет. Ми допира. Аха. Добро. Љубовта ја памти, нашата среќа, давам сѐ што имам. Сандра може ова, значи од Дријана бришена. Кај имате писало некоја? Louder, louder, and we'll run for our lives. And I can hardly speak, I understand why you can't raise your voice to say. Искрено, не знам. На граница ти е, факт. Факт ти е на граница. Ама не ми е толку мас. Не ти е, знам, ама да. Не дека ми е побаро. Пеена, па клише е више. Ама она може да испее други песни перфект да ги направи. Она нема утка кај не знам, разбираш? Не знам бе која. Не, ма врска, мене не ми важи дали е. Да, да. Не, знаеш, нема потреба да бидеш клише, зашто може нешто ново да донесеш, сфаќаш? Најбитно е таму кај што ти е најубав гласот да пееш. Значи, тоа е исто како во изгледот, разбираш, имаш, не знам, убави очи, очите ќе ги потенцираш. Тоа изгледа исто како јас тајно моја да пеам. Не, никако. Како не? Многу ова ми е лесна, многу. Лесна? Мене барем. А, добро. Види, значи, треба да изгледа дека лесно пееш, да не биде дека се мачиш. Ко ѕвезди осамени, испратени негде на пат. И никој од нас, никој не може да ги види. Како птици бескрилни, носени со ветрови без глас. Јас би се вратила за да ти кажам. Да видам. Добро, значи, до Х ќе имаш. Добро, и сега? Само си ти месечина од ова небо што ме покрива. Само ти и никој друг. Опа, извини. Добро, нема. Дале? Не ме прати во далечина. Значи, ако случајно неќат да ти ја транспонираат, ти ќе се расправаш, може? Ој, та како? Значи. За расправање сум прва. And down the waterfall, wherever it may take me, another life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Само да видиме дали останува во исто налитет. Сега што иде? Модулација нема, нели? Не знам. Нека не вика толку. Нема модулација. Сега пак рефрен. Да. Само да видам. Нема модулација. Нема модулација и ова по до гисти е она највисокото, ама ништо страшно. Кажа, тие тонови ми се ептем баш Да, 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 знам, знам. Ама веќе таму Јас искрено гласам за оваа. Вие што викате? Angels. Пишуваме. И Angels, да. Ангели. Ангели. Да. Силви бе, ангели ме носат. Јас планирам Благи со баба цело Скопје. Ако бе, добра песна е тоа. Значи таму кај што си, а? А? Таму сонот запира, кај што срце посака, пат да направи, за да избега. Па и ова ти е на граница, а? Таму сила зема, топли ветрови, таму кај што си. Како песна ангелска, душа што ти милува, како игра ѓаволска, што те станува, па те ранува. Каква ли си магија, пожар направи, што не згаснува, на старо вино ова есен мирисат. Се постаро, ти си уште далечна, но срцево. А висока ти е, не може. Дај друга песна. Не, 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 не. И два-три пати ќе ја пробаме и пак ќе се засекне до недела. Значи висока ти е, ти си баритон. Да. Рики пее повисоко. Јас сакам да пеам Адио. Која беше Адио? Кнез. А, Кнез. Па тоа не е македонски. Не мора македонски, зашто? Не, па Вики пее дека ми не сваѓа за нијала. Не е и таа висока? Не, има само на крај еден висок дел што сум го извадил. Кој што беше претходно? Да, исто. Ајде само до C да видиме дали ќе ми одговара. Ако не да снижиме за еден степен. Убрзо. Да не чекам. Не, песни. Е дур е твојата? Take me as I am. Кери, Емо. Take my life. Да. Ге дур, Емо. I'll give it all. I will sacrifice. Don't tell me it's not worth trying for. Ево, не мисли ова. You can't help it, there's nothing I want more. No, it's true. Everything I do, I do it for you. Everything I do. There's no love like your love, and no other could give more love. There's no way unless your way. All the time, all the way, yeah. Адур? Look into my eyes, you will see there's nothing there to me. Одлично. Да. Ти види брод што тоне, види брод. Ти гледаш брод што тоне, а јас во него. Во мене ти си, ти си, но веќе нема да си. Оној брод што тоне, нема да го спасиш ти. Во мене ти си, ти си, но веќе нема да си. Оној брод што тоне и ќе фали некогаш. Само сега од спиење сум станата. Да, добро. Имаш чувство дека ти е висока? Па може уште малку пониска да биде. Барем полустепен. Види брод што тоне, ама да не ти е. Види брод што, ти види брод што тоне. И сега овој долниот дел можам со шепкање да го испеам. Ама а јас во не, пример. И после високото ќе биде. Мора и, не, па мора и тие тонови да можеш да ги фатиш. Вистински артист ќе бидеш кога ќе ги прифатиш сите аспекти на тебе. И да си ружна, и грда, и да не испаднеш убаво, ама моментот тоа си ти. Тоа е твојот израз. Значи имаш оган во себе што може да ти помогне да направиш бум на сцената. Е, пушти ја косата? Или уште ти е фризурата од вчера? Страшна работа, како ќе ја пуштам. Ете го тоа. Ај, поиграј ми малце на оваа песна. Ај, стварно? Да. За ова ти зборам цело време. Играј, само не пеј. А што ќе играм, ќе ја мафтам. Jesus. Тој вчера што беше на еден момент архитектура. Така. А, не можам! Ајде бе. Ете го, е, ова ми треба. Reach out and touch me. But I never saw the good side of the city. Oh, you know the baby. Big wheels keep on turning, round they keep on burning. I said, rolling, rolling, rolling on the river. Тоа е тоа. Гледам како. Тоа со кари. Ја сакам врв која од смрзната кеца испржена. Па вие сте. Ја рекол се отвори. А добро, од кај? Од кај зимавте вилјушки, такви работи? Илија, осми ден си од куќата, не знаеш ништо кај што стои. Абе, аја, дај вегетата, Илија. Преска со витамин хапчета. Витамин С. Види што ми направи на Андон. Мене одоздола ми ги разреди. И мене. Партал, не можам ништо да јадам сега. Шо? Упама. Тоа витамин С. Што би витамин С? Јазикот ми го направи партал, не можам ништо да вкус. Па да, тоа се пие. Бог не може да се објасни човек со бела брада, човек со долга коса или не знам. Валјда, за да може да го разбера малите, не малите деца, туку Знаеш како е? Ама порано луѓето биле многу прости. Да. Не биле едуцирани. И морало така да им се објасни. Да. А додека денеска сме доволно, значи, сите едуцирани да знаеме дека тоа е фикција. Па добро сега, кој како ме разбереш. Ама сакам да ти кажам, значи силата која што го движи светот, силата која што предизвика експлозија, силата која што предизвика да од земјата, од тие честички да произведе живот, тоа е Бог. Да, разбираш? Точно, ја исто да верувам. Дека некој што е над нас. Точно така. Да, и некој кој што постои, ама некој што е човек. Нема врска тоа со човек. Да. Значи во Библијата многу јасно пише. Бог знае што вели во Библијата? Барајте. За да добиете. Барајте, вика. Значи ние треба Боже да речеме. Јас тоа го имам барано и не сакам да зборам, имам добиено. Јас секогаш, секогаш. Имам добиено. Јас сум имал ситуации во животот ми е дојдено многу тешко, како треба да направам. И сум ги надминал тие благодарение. Во сон ми е дојдено како да направам. Значи, од премногу преокупираност во главата и сум се помолил на Господ и ми дошло во сон како да направам тогаш. Сент Мартинс во Лондон е 70.000 евра. Ама од таму кога излагаш, ти си стоиш позади Диор, позади Гучи, позади таков, пред позади Меквин, на Меквин асистентот сега што е Меквин што ја води е Сент Мартинс. На Сент Мартинс се најврвните дизајнери у светот. Има една белградска дизајнерка, Роксана Илинчич, она учела на Сент Мартинс и нормално дека не работа у Белград, туку работа у Лондон. И одма Кейт Мидлтон, цак, цела колекција. Шт. Учела на Сент Мартинс. Филип Трејси предава на Сент Мартинс, Џон Галиано предава на Сент Мартинс. Сите они предава, држа предавање на Сент Мартинс. Тоа е најпознатата академија. И не е ни битно, и Мекуин, он рекол на илуминатите, ја кој ќе го освоим врвот мој, сакам да умрем. И затоа, уствари, он кога ги извади копитата, значи копитата, денес, во 21. век се смета дека нема мода. Денеска мода не постои. Мода постоело бароко, кога цел свет бил облечен, мислим, цела држава, или цело, како да кажем, цела околина била облечена у бароко. После постоело рококо што биле сплескани, овде нешто куко како Марија Антонета. После постоело, све имало мода до 80-тите и 90-тите, кога се појавија тие рамењата. Сонџер. Да. После тоа, кога мајка ти била у рамења тие, нели, сега, тоа е 90-тите, сега скоро. После тоа мода нема. Од 2000-та наваму, овие 15 година, мода не постои. И да се појавиш на сцена и со барок, добро. И со рамења, добро. И гола, добро. И он е тој последен што ствара таква мода, мода, кој што ги прави лицата чудни, нели, ја ревијата, таја овде вака, кој што има шпицој, овде има. И тие копита се смета дека е само мода која што е како мода.